Дивите таксисти и комбиња кои превезуваат патници им го уништуваат бизнисот на регистрираните автобуски превозници. Повеќе од 60% од превозот на патници во земјава го презедоа нелегалните таксисти, а автобусите кои мора да одржуваат редовни линии кон Скопје и во внатрешноста се возат полупразни. Ако до пред три години капацитетот на автобус со 50-тина седишта бил исполнет до 65%, сега според анализите на Асоцијацијата на превозници Исток, состојбата е алармантна. Со легитимните превозници се превезуваат само 30 до 40% од патниците. Алармираат до владата да ја сузбие нелегалната конкуренција, која според нив прави штета на буџетот од 600 милиони денари. Како мерка за поддршка на автобускиот превоз предлагаат, покрај субвенции за железнички превоз, државата да дава субвенции за превоз на студенти со автобуси во деловите на државата каде што нема железнички линии.